Па веќе со години сме сведоци дека одредени училишта веќе набавуваат смарт табли, се обидуваат по некој компјутер да внесат во наставата. Исто така децата се многу вични на овие дигитални алатки, но тоа беше споро до пред 2, 3, 4 години, речеме 5. Сега има некакво раздвижување и тоа е за пофалба. Особено треба да се истакне и позитивната страна или аспект на ова активност на градоначалниците и нивните идеи што ќе прават, и за прв пат слушаме дека многу градоначалници се подготвени и сакаат, а и тоа е според законот, да вложат во дигитализацијата, во нивните училишта, да вложат за да може да се модернизира процесот. Инаку во целиот овој сектор има две важни прашања. Тоа се дигиталните алатки, компјутерите, таблетите и содржините што треба да се пренесат преку овие дигитални носачи, а второ е дали имаме ние подготвени наставници, професори тоа да го предадат на учениците на начин на кој тоа се возможува преку оваа современа технологија. Мислам дека тука е најслабата точка. Многу од наставниците ќе треба долго време да се обучуваат за ова да може да го постигнат. Затоа што едно е да направите некаков електронски или дигитален учебник, а друго е на децата да им пренесете употребливо знаење, практично знаење, независно дали тоа ќе биде печатена книга или ќе биде во електронска форма. И реакциите изминатава година, реакциите или критиките на јавноста спрема она што го понуди Министерството за образование беше во насока дека треба да се стекне довербата на стручната јавност. Заеднички да разговараме што е добро за децата, а потоа внимателно, чекор по чекор да се направат пилот проекти, да се провери дали тоа функционира. Политички успех на овие теми во образованието не можете преку ног да направите. Така, во однос на новата реформа, да кажеме, односно реформи кои сака да ги наметне образованието, родителите стврсто се спротивставија. Но колку е всушност подготвен образовниот систем да ги прифати тие реформи, да кажеме, од денеска за утре, односно од месец јуни за месец септември? Па не е подготвен затоа што системот не функционира. Аз многу пати имам зборувано за целиот систем. Нема пропулзивност, нема соработка, нема комуникација. Нашиот образовен систем е инертен, спор, институциите образовни се некако оттугени од целиот централен дел на образованието. Се останува на наставникот, на професорот и на неговата или нејзината умешност тоа да го пренесе. Че системот не е подготвен, нема доволно обуки, не можете во 2 викенда да ги викнете наставниците во август и да мислите дека се подготвени. Значи ова е една страшно сериозна работа, дигитализацијата мора да биде похрабра, мора да се внесе тоа, но и тоа не е најважната точка. Најважната точка се наставниците, нивната подготвеност за модерно образование, за добра подготовка, за децата да растат, да созреваат и да се всушност оспособат за борба, за работа, за нивните идни професии. Значи има многу работа, но не може да се импровизира и не може преку ног тоа да се направи. Така, освен, како што кажавме, градоначалниците ветија ќе вложат, треба да се вложи во наставниците, односно во кадрите, во образовниот систем. Што останува во оној дел на финансискиот дел? Министерството дали доволно се вложува да обезбеди уреди, да кажеме, за сите ученици, или повторно се чека на локалните власти, на донации од изминативи искуства? Општините можат да направат многу и во инфраструктура и во набавка на такви дигитални носачи. Досега општините беа многу пасивни, не се интересира за образованието. Оваа криза помогна да се отворат темите за дигитализација, во какви услови учат нашите деца и всушност што се случува во образованието. Навистина се стекна впечаток години назад како да чекаме некој да дојде да ни купи нешто, да ни направи. Обуката на наставниците е обврска само на Министерството за образование, на Бирото за развој на образование, на Центарот за стручно образование. Значи има институции кои се надлежни како наставниците предаваат, што учат, како го пренесуваат, техниките, педагогијата, наставните планови и програми. Но самите овие инфраструктурни прашања и таблетите и смарт таблите можат во голем дел и во голем процент и општините да инвестираат во тоа. Значи има за секого работа. И сега ова ако не е се усогласено, ако не се комуницира, ако не се знае кој што прави, знаете има богати општини, има сиромашни општини. Имате општини каде што има училиште од пред 15 години, 20, имате општини каде што има од пред 50 години училиште. Хигиената, инфраструктурата испаднаа многу важни. И децата заслужуваат сите да учат во еднакви услови, независно каде живеат.